Граѓаните не се сигурни дека оваа година ќе можат да си направат зимница како предходните. По сите пресметки, Ниајварот како основна зимница нема да може да си го дозволат поради превисоките цени на намерниците што се потребни за да се направи. Ке правите ли зимница оваа година? Ке правам многу помалку. Прави цена. Све покачено се скапо. А пензиите исти. И тоа. Тоа е причината. Па нешто ке правиме. Нешто не. Зависи од парите, примањето, колку имаме. Крставиците лани беа по 30, 40, сега се 60, 70. Тоа, пиперот беше 40, 30, сега 60, 70. Нема да правиме, зашто немаме време да работиме да го правиме. Немаме ни можна. Не, немам намера да правам. Па, јас сум сама, ќе си купам готова. Поскапени ли се многу цените од предходно? Поскапени се, да. Пиперките се поскапени, порано 30, сега 60, дупло. Не само купувачите, току и продавачите се жалат дека не можат да остварат профит, бидејќи и тие набавуваат производи по многу висока цена и мора да стават уште повисока за да заработат нешто. Овој дожд до сега цената е рипната 100% нагоре, а тие пари ги имат. Со 20.000, со 15.000, со 10.000. Нема живот. Се жалат ли купувачите? Се жалат, но што ќе правиме? И ние смеве, земи 9, земи 35, продај 40. Тоа е, значи скапо све. Колку реално чини една тегла домашен ајвар сега кога е сезона на правење зимници? Ако ја направите сами, една тегла би чинела околу 160 денари. А ако ја купите во маркет, треба да платите од 200 до 300 денари. Сепак, овде не се зема предвид вложениот труд. Правењето зимница е вистинска мака. Оваа година пиперката ајварка се продава по 60 денари по килограм. Ако се прават, пример, 50 килограми, само за основната состојка се потребни 3000 денари. Но оваа количина пиперки се потребни околу 20 модри патлиджани, кои би чинале околу 400 денари. За зејтин треба да се одвојат околу 700 денари, колку што чинат 5 литри. Од тука вкупните трошоци достигнуваат 4100 денари. Од 50 килограми пиперки во просек се добиваат околу 25 тегли ајвар, што значи дека една тегла ќе ве чини 164 денари, што е повеќе од дупло од претходните години.